Волонтерите од клубовите на Младина, Црвениот крст од Крива Паланка и Обштинската област Ѓустендил учествуваа на работилница за проширување на основните знаења за здравствено-превентивната дејност прва помош. Работилницата се одржа од 11 до 13 декември во ученичкиот дом Бороменков, а истата е продолжение на отпочнатата меѓународна соработка на организациите на Црвен крст од двете држави. Станува збор за интерактивни работилници со активно учество на волонтерите во совладување на содржините. Стекнатите знаења и наученото од размената на искуства ќе придонесат волонтерите на Црвениот крст да испорачуваат по-квалитетна поддршка во изградба на по-хумано општество. Работилниците се да ги прошириме основните познавања од здравствено-превентивната дејност, на која најголем акцент ќе ставиме на првата помош, каде заедно ќе направиме една симулација, каде ќе го повториме сето тоа што овие два дена веќе го работиме заедно со младинците од двата клубови на млади, едниот клуб на млади од Црвен крст Крива Паланка и другиот клуб на млади од општинската област Ѓустендил, некаде околу 25. Вештините со кои се стекнуваат волонтерите се од исклучителна важност за нивната оспособеност за действување во разни услови со најразлични лица од ранливи категории во општеството. Пред се, најважно е дека Црвен крст секаде работи со иста кауза и исти принципи, да се помогне, да се биде полезен во заедницата. Това беше среща, в която... Ова е наша втора средба. Првата средба се одржа во Ѓустендил, каде што се запознаа младите волонтери, а веќе на оваа втора средба тие се и речиси спријателени и имаат што да разговараат, имаат теми на кои што ги разменуваат своите искуства од разните дејности во општинските организации. На првата средба ги одредија точно и темите на кои што ќе бидат одржани овие работилници. На првата тема, превенција на болести од зависности, предавањата ги држат и обуките волонтерите од Црвен крст Крива Паланка, додека на втората работилница предавањата од областта на првата помош и здравствена заштита ги држат волонтерите од Ѓустендил. Аз съм многу доволна од тази съвместна наша дејност. Ова е одлична соработка, јас сум презадоволна, бидејќи Црвен крст работи по едни исти принципи секаде во целиот свет и само можеме да ги збогатиме нашите дејности и да размениме, да бидеме побогати за искуства. Црвениот крст всушност и има исти принципи кои што помагаат на различни ранливи категории граѓани од општеството, но и врши обуки на различни категории граѓани кои што ќе можат во одредени ситуации и во одредени дејности да помогнат. Ние спроведуваме обуки од најразлични дејности кои што ги засегаат разните форми на ранливост на категориите, но работиме по една кауза да бидеме корисни за општеството. За да бидеме во полза на општеството. Покрај дружење и учење, ваквите работилници се место каде се раѓаат и нови идеи и се предлагаат проекти со кои ќе се продолжи соработката и ќе стане поплодотворна во иднина.